секоја година постојано имате еден убав концерт новогодишен. По шести пат нашиот сограѓанин Коскаров со своите соработници приредува во библиотеката средба со најмладите. Да, ова веќе прераснува во еден вид традиција. Ова е шеста средба. Оваа година е средбата со учениците од Основното училиште Тоде Хаџитефов. Решивме во новогодишниот дух оваа година да ја завршиме со музика, затоа што нова година без музика не бива, не бидува. И затоа малце поинаков вид на активност во библиотеката организиравме. Оваа година сметаме дека е доста успешна, имавме активности од различен вид. Вчера на 25-ти имавме читање на детската бајка „Девојчето со кибритчињата“ од Ханс Кристиан Андерсен, која што не верувам дека некој од повозрасните не слушнал за неа и не ја знае, и кој што го оставил рамнодушен оваа бајка. Сакавме и најмладите да ги запознаеме со нив. Сакаме да продолжиме со овие активности и во наредната година. Ви благодариме на вашата соработка што сте секогаш тука за нас и мислам дека ќе соработуваме успешно и понатаму. Библиотеката го враќа својот углед. Како сте со читатели? Има ли читатели? Да, задоволни сме со читатели, од тоа што е основна дејност на библиотеката. Читателите имаме околу 2700 активни читатели, на број се 4000, меѓутоа околу 2700 се активни читатели. Се расчитаа Кавадарчани, да кажеме, ние популарни. Успешно се борите со оваа електроника сега? Па успешно се бориме, сѐ уште успешно. Мислам дека книгата опстојува и ќе опстојува. Мислам дека никогаш нема да изумре читањето на книга.